Дали сме заедно дека треба се прекине со панорамското тркало и изградбата и парите да се пренаменат за жртвите од поплавите? Да, треба, додуша све треба да се прекинат и малу парите на други начини да се пренасочат. Ке има ли корист градот и граѓаните на Скопје од панорамско тркало се ако видиме катастрофална поплава? Не ми се врат. По-добро тие пари да ги дадат за хуманитарни цели. Па, секако дека може. Ја сметам дека тоа треба да се направи. А зашто градоначалникот и тие што се надлежни не го прават тоа? Па искрено да ви кажам, не продам нешто многу дневна политика, но си гледаат нивните интереси и нивните цели. Тоа што сие лично сакаат да го постигнат, не гледаат за доброто на народот. Да. И за луѓето. Да, треба. Нормално. Зашто тоа не го прави градот? Кој треба да прави? Народот не може. Градот треба да направи тоа. Е, да, ама прашањето е не го прави, ете. Има граѓански инициатива, има барања, а градот, градоначалникот се прави на тоа што не ги слуша. Треба да стане народот. Нормално. Народот трпа за леп. Народот во канти брека, они гледај, ова се е луксус. Ова, они не требаше да го направат. Ама заради ова, они се што го направили, се направили бизнес. Перење на пари и многу луѓе се збогатили. Сега они треба тие пари што ги земали да ги вратат, за да може овој народ да обстане да живе како човек. А на некој не знае колку пари има, некој трпи за леп и гледам народот. Тука ни сграда, не само во Скопје, ни с цела Македонија народот, многу луѓе ги гледа, бркат по канти. Тоа е срамота за Македонија и за овој народ, кај они што го дозволат народот да бркат по канти. Нека им ги вратат парите на народот што ги украле.